Hello! Добро вечер, македонци! Добро вечер, македонци, цртичка, не за долго. Зошто запнавме со географска одредница, не можам да си објаснам, од сите можни предмети. Географска, требаше психичка одредница да ни стае. Нервозна Македонија. Пошо такви сме. Буау! Од кај си? Нервозна Македонија, за куќе ојме на Олимпијада. Мислам, тоа е куќе ојме на Олимпијада. Идно неопределено време, полно со можности, ако се договориме. Значи, куќе ојме на Олимпијада, овие што се коментатори од Јуроспорт да речат, ебе ги представниците, тоа е представникот на Нервозна Македонија, попат се скаране. Значи, цело време, човече, мислам, кај нас во Македонија се занимаваме со погрешни вредности. Цело време, така е, буквално, секој маш, буквално, сакат да клецат појки од 5 минути. Зошто? Сакат, сат можам, брат, да издржам, демек, тоа успех е. Знаеш, така, ако ќе си дечко и девојка, да си викаш, леле, колку клецам јас, знаеш, јас сум машина. Сад време издржвам. Кокаин земат, све најмило клецат, братов, сад време. Тоа е, ако ти имаш девојка, како младен. Која не е тука. Да? Сад време да клет, нема проблем. Ако си жене ти деца, ако имаш джабе, можеш да клецаш сад време. Зашто немат кога? Минута е многу, верувајте ми. Been there, done that. Значи, буквално, а, заспало ти спремен си, вака. Само му викаш мило и тогаш дојде лавецот. Заспа, о, је, бејби, bring it on, а, одма земаш тука, нема проблем, сонце. Погај ти свеќе си. Пешкир ќе обесиш пример, нешто. Гачи да се сушат. Мило, а, заспа, мило, предигра, зошто? Јас дома прашина бришам и пеглам, тоа ми е предигра. Жена ми се возбудви, леле си викат, леле, колче! Ау, мъжишче, ау! Тоа ми е предигра. Минута, море, минута, так, так, не, кој? Не се ни пипаме дури, појако е. Пробајте. Кој сакаш можеш да го ебаваш без да го пипниш? Само опули го. Готово, свршив, брат. Уживај, како е? Кого сакаш? Буквално. Само опули, а, готово, срекни, супер. Кој ќе се ебават иначе? Цело време со погрешни вредности се занимаваме. Сите оптеретени сега. Тоа е модерно, демек, artificial intelligence, зато и шоуто така се вика, демек, леле, роботи ќе дојдат на планетава и за Facebook ќе треба да плаќаме, тоа е исто многу страшно. За Facebook ќе треба плаќаме, роботи ќе владеат со светов, леле, море, релакс е, бате, роботи, знаете од кога владеат со светов? Вибратор не е робот. Некој да се пожалил? Не, се е супер! Значи, гледав на Википедија по дефиниција шо е робот. Значи, вели вака, робот е машина која може да врши низа на сложени функции и ги врши до крај автоматски. Оригинал вибратор. Оригинал вибратор. Вибраторот е фокусиран, има своја задача, своја функција, навлегува длабоко во работите. Внесува една позитивна вибрација. Можеш рингтон да си го направиш. Мама, звони ми, ма, не титкај ми. Го сакам семејството.
Тоа е за секој случај. Керкава, ако останит немажена, ќе и се јавиме. Толку мојме да направиме, како една мала помош за семејството. Не, так, дефиниција, буквално, ой, ко германец е мако, фрайк! И од до крај ја вршит сложена функција. Ако не е сложено да задоволи жена или маж, тука јас не навлегувам, тука вибраторот навлегува, значи тој навлегува и работи до самиот крај, до готово, дур не експлодира женава или мажот. Дур не, готово. До крај, воопшто не се деконцентрират. Не е ко просечен маж. По статистика, почитувани дами и господа, 70% од маживе, барем еднаш за време на клецање, имат помислено, шо направи вчера Манчестер, маме мирен. Дали то не е дефокус? Абе, љуби го партнерот, остај го Манчестер. Буквално е она, кој ќе го видиш робот, прав вибраторов, то не робот, то е прав трансформерс. Одма од парче пластика се трансформират во партнерот на животот. Тој не трансформерс, тој главен на трансформерс и Оптимус Прајме тој. Само кој ќе го видиш, те гледат и ти викат For ages we've been together. Since the beginning of time, there was a vibrator. Одма да се наежиш тука. There is a thin line from being a hero and being a memory. Готово свршни штука на лице место. Не му влијаат временски околности, дал било топло, дал било ладно, не го гибат ништо. Не е го класичен пенис. Кога виж вибраторов, тој е хай клас, тој е господин со лептир машна на него. Тој оди ти бркат работа, бизнис човек, разбираш? Не, ова е пенис, ова вичен, тако, никак. Ха-ха-ха, гледаш, трета смена, ова застава е, вате. Како? Ха-ха-ха. Ник бона. Па како е ладно повлечен во себе. Инфериорен. Во најлош случај може поет да биде нешто со шал врзан, коса пуштил, не се капит, уметник, Киро Урдин. Страшно е, страшно е. Пенис, разбира, нему е битно кај влегвит, од која врата, од која дупка влегвит, од која излегвит. Дале сам, дале се уже двајца со него. Пред него некој дали бил во кафанава. Небитно му е, влегот велгошки. Ако, со лајчето. Овај вибраторов идат со BMW спакован. Разбираш, господин човек од Дело Армани ципела да бучит позлатен. Господин човек, овај кој ќе го видиш е мате ко наточак. Го гледаш си вика курац на бициклу. Страшно, не му е битно. Влегвит во кафана, од Белгојш ти додем по повлечките. Влегвит в кафана, одма влегвит прајат. А, шо прајаме? Ало, не пи овде, море! Ви сте си надвор, плюј, викни го бе овај пак да зачисти таа опичку материјал. А бортус, комен зипите! Шнел! Тоа е редок пример кај шо германец чистит балканска кафана. И сме под влијание, дефинитивно, со све сме под влијание на телевизија, кој ќе ни речат, све така прајме, она. Буквално, например, кој ќе ги слушнам на утринска програма. На утринска програма кој речи, значи, денеска е понеделник, ни треба на сите малку повеќе енергија, започнува работната недела.
или ни треба малку повеќе после викендот да се самоубиеме колективно, сите ни треба Македонија, мислам дека одиме во тој правец, останете со нас по рекламите. Сега е време да го земете пиштолот. Господе мој, зошто мори сестро, зошто ја депримираш Македонија? Нема потреба. Ама таква е затоа што таја, за да дојд понеделник на работа, треба стани недела во три, да испие 7 кафиња, Red Bull криптонит треба да се напие, за да се разбуди, на лицето не шминка, Knauf Weber треба да стаи двака, абриб, арматура, све, глетовање да изврши. Вешќо лице од Девчани, со изолација комплет. Само кај трепки веќе остаи тоа на фри спейс. Разбираш? За да дојд на телевизија да е препозитивна, ете, биле се понеделни. Ни треба малку повеќе енергија, нели? Ова е ужасен ден! Не, не денот ужасен! Ужасна ти е професијата, сестро! Стално од почеток на светов сме под влијание, мислам. На тоа што ни се кажува, ти влијаје. Некако Господ кога создавал светов, рекол 6 дена работев, сега седмиот е недела, нека би недела слободен ден. Тоа ж немал деца затоа. Факт. Значи, буквално, ако имаш деца, недела не ти е слободен ден. О, не! Затоа што пак треба да станиш факинг во 6 часот са бајле, доручек, да испразниш 7 супермаркети, па после прошетки, ги носиш на оние метални нешо се за играње за деца, не знам кој ненормален ги имат измислено. Знаеш, малово тоа немат ни заодено. Тоа е мало чедо, тоа не знае да се движи без помош, одма скока, бака, од се качвит на скаливе алпинист, од мало се фрлят си мислит Кит Ричардсе. Стейдж дайвинг одма, брај. 7 начини да се самоубијат себе си ќе најди. Па потоа се враќате дома, па земаш правосмукалка, чистиш, бришиш пенџери, затоа што недела покрај тоа што е слободен ден, тоа е и ден на половата еднаквост. Ке чутиш, бате. Баравте, гледајте, чисти ми сонце. Бија мачо! Разбираш, си чистиш, па ке дојде вечерта, го капиш, па се покакало, пак го капиш, пак се покакало, тоа трае, пак и е. И на крај, готово, веќе немаш шо, купиш хлороформ од аптека, го земаш чедото своје, му и кажеш, ела ми сонце, ела ми. Нани ми! Пак нема да заспиет, ќе се разбуди, ќе рече, не скажи приказка! И ја ќе разпијам! Ке разкажиш. Ја разкажиш, црвенка, па по 1784-ти пат, пошо поголемо, во 3 години имат. Пресметајте колку црвенка пи во животов имам разкажано. И ако не му се бенди сад, како разкажвам, ме враќет од почеток. Да! Режисерчиња, одмали се мојве. Викам, умрен си ти, човече. Преку куро ти црвен капа и све. Си била црвен капа. А, доста, оре, две си троја емоција, ела те. Ела те, глумецот, ела те, кој те пушти на Дромски море. Ој! Ке раскажиш, бате, ке раскажиш. Абе, секоја сабота, луѓе златни се молам, на Господ се молам, викам, Господе. Молим те, укини ја недела, брат. Дупла среда стај. Нига на шампиони имат, сите ке те фалят, брат. Зошто недела? Господе, молим те, зошто јас да не сум како сите нормални луѓе на планетава и да јам клет шеф на работа?
Klid, šéf, da imam, čo ke mi rečit. Nikola! Nedela nesi sloboten. Ke rabotiš preku vremeno. Tuka v muce te go ljubnam. Predsite. Vo znak na team building, odmam. Pala direktore. Razviraš. Abe, nikakola se pogoda. Horor filmoj trebi da se izmislja. Ciklus, čo ke se vika. Nedela! Секоја сабота се пазиме со женами да ни излезиме случајно. Нешто social life деме, кдам претераме со алкохол и другиот ден да е недела. Ама знам дека април 2022, 23 април, то сабота се паѓат, проверете на Google. Сабота се паѓат, знам дека ќе е прекрасна пролет и се ќе е расцутено, ќе мирисат на хормони и ќе најдиме кај да ги оставиме децава, ќе земе ефтина друга парче, ќе се направиме со женами, ќе си спијаниме, ќе се клецаме во пијаното, може туше едно дете ќе склепаме и следниот ден ќе недела. И ќе пијаш диазепами, чуда за глата, ќе прочиташ ливчето она пред да ги испиеш апчинава и на ливчето ќе пишиш: лекот не действува во недела. Ќе чутиш, тоа е. Константно сме под влијание на телевизија овие на Телма Секташиве. Утринска програма имам предвид. Полно со Јеховими сведоци, ќе се разбериш побрзо. Земаш брошура, те запишват во список, од недела ќе дојд пак, имаме правено муавен, ова не брат, секој ден. Секој ден. Значи, треба малку да се погрижиме, да се освестиме. За здравата храна, треба да ја подигнеме свеста за здраво хранење. Која свест, мори сестро, да ја подигнеме? Карнекс паштета ми е генерален спонзор на детството. Вријам од пестициди во мене и од конзерванци. Сега думрам, во овај момент думрам, црви 20 години немаме пипнат. Ке речат, дај да го ставиме во сода бикарбонат, излезат отровиме. 20 години ко Ленин, ко во мавзолеј ќе бидам, вака. Да сме ја подигнеле свеста за здраво хранење. И продолжва, знаеш, деме, абе, види колко е тешко прво да се храниш здраво. Дали некој разми пример, шо е здраво хранење? Броколи да јаеш. Од се можно на планетава. Како се јајт море она. Но не е храна, суштество е она. Господ кој ги измислувал работиве, се измислил бисери, слоној, чуда, риби, секакви, паун. Завршил денот и рекол, боже, нешто, нешто зелено, здраво, видете вие, аматериве ги пуштил да измисли. Измислија брокула. Само кој ќе ја видиш колку е дјубре арогантно. Уж во зелено пазарче да купиш бракула, за да се храниш здраво, го гледаш морковот нормален. Морков. Средна класа. Со шал. Така, окей. Не замара. Ова, 100 денари кило сум јас. Имај ме. Брокула, го видиш во косата коладна трајна да имат направено. Со битлери, ја секојаш брокула, а каснам, и битлер плюкам. Ластиче. Те гледат и викат, ајде лапни ме. 7 години на Тибет треби да ојш, да медитираш таму. Да постиш, да доприш до себе. После, откој ќе остигнеш тој стадиум, да ојш уше 4 години на Перу, на Андите, да продолжиш, за да дојш до стадиум да можеш да бациш лама в газ. Без проблем да ти е. Знаеш, да не е као... Не, не. Идат моментот, ти си духовно просветлен, до таја мера што ништо нема да те запре, ламата так и ти праиш... За тоа да е единствено погадно нешто од брокула.
Нема погадно, човек, брокула! Напор ти треби! Факинг! За хамбургер да јаеш не ми треби напор! Ми требат оправданија! Да ти речат другари, брат, ај, ај, ме, во три сабајле лајна направили. Уме, ај, ме, не ми се, ај, тама. Ки прам друштво. За алкохол истото е, например, за алкохол. Стално се правдаме, мажуро, не, брат, јас не, не пијам. Да. За себа писам, о, и никогаш сам, не, не сум алкохоличар. Зајш, ако сте тројца и ако спукате 2 литри водка, ти не си алкохоличар. Ти си друга, Рајдерем! Друштво, джиген! Единствено од цироза мојд да ви се распаднете. Евентуално. Ако се дружите премногу. Или за слава, например, кујкна слава, не знам, Великден и Божици, кујкни слави, кој ќе дојди свето лице да ја благослови софрата, прасе спружено или јагне на софрава. Знаеш, не знам дали знаете, ама за да влезиш во рајот, морат холестеролот да ти е покачен. Да, не можи ти иначе да влезиш во рајот. Кој ќе стигнеш таму кај рајот, на вратава, пред да влезиш кај Свети Петар, има медицинска сестра, крв зема таму. Одиш, даваш крв таму, све и викат, а, не, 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 појке кебапи. Зато свето лице ќе дојди да ја благослови софрата, станот ако е 50 квадрат и попоте 45. Доминантно население во тој стан. Тоа е начело на софрата, другите се некаде околу и го благословуваат. Ајде да поможи. Брат, никој не ти треба да поможи. За пола сат ковче не ќе остане. Ако слезит некој да поможи, ќе опуштат и 600 кебапи да приземит. Ако стварно сакат да поможи. И другариве копилиња смрдени човече. Никогаш не идат кој ќе ти е потребна помош. Стално ти помагат кој ќе не треба. Ти звонит на телефон, брат, шо правиш? Шо правиш? Ништо, брате, ребра ќе правам с кариче. Идаме! Не! Не ми треба помош. Зошто не дојдат кој ќе има спанаќе? Е, тогаш ми треба помош. За ребра не! Ќе се снајдиме! Тогаш ти треба да ги бараш, да му се јавиш, да му речиш, брат, вечер сам сум, поминете. Едно спанаќе шо имам. Ой, не да, дена го немам никој питнато. Природни печурки пораснаја внатре. Се напукаме со железо, брат, да мучи. На утринска програма, кој ќе викнат нутриционист да ни кажал како да се храниме. Господе Боже, кој гледаш чедо златно неухрането, вако. Аби, молам сега, обрнете внимание, како треба да се храниме? Како треба да се храниме? Само поблиску до микрофонот да ве чујат сите. Господинот сакаше да каже дека треба да се храниме редовно. Вау! Браво! За господино! И таја продолжува. Еве, јас се хранам редовно и здраво. Секоја сабајле. Нема врска, таја открива паланка е, ама во Скопје дошла. Зато вака звучи. Јас секоја сабајле. Пијам смути.
su krastavica, marakuja i sjeme opcija. Zašto? Zato što najviše železa ima. Što će pravite sa toliko železo, mori? Armatura, mestite doma ti! Sa toliko železa te pljukniš nekomu, pjoperiš. Ko Skopjani ve vozima, znaš kak je ona hiperzagaduvanje mikročestici, metali, čuda, olovo, kadmium. Da se nakašljat, nekoj šrapneni letem. Vrop! Vrop ke kivnit! Ili ovije šo se, znaš, bilderi. A pa ovo vikam, mesto da pijaš smuti takve gluposti, polža vzemi, sestro. Polža vzemi i isticaj go. Ubo povleči da dihtova. Ke ti svršit vnuce, poće minerali te dobiješ. Oho. Podmladuva. Ili ovije šo kisnat po teretani batinjava, znaš? Vakvi šo se nikoj ne vežbat. Daj no, majče, stegna to sve svojeraš. I sobrani vo teretanava vo kruk ko gej lobi se u pičku. Nikoj ne vežbat, samo čistačkava kreva tego i levo desno, za da začistit. Ti je dojdeni za drugo se tamo, svojeraš? Застанат и само се пипет кој некој... Fuck you! Полно бракули да јаш отколку тоа. Застанат и... Намучит! И уште се баве, тоа е брат, јас много пијам смути, па шо минерали ми треба. Но тонку јам железово крпва, шо на аеродромку ја поминам на скенерон. Олам ради лака направи, пи-уип! Господине, ме моли ме уште еднаш. Неа проблем, ще те ево са. Пи-уип! Господине, имате да пријавите нешто? Хемоглобинов ми е 500. Господе Боже. Ненормални закони имаме во Македонија. Пиво не можеш да купиш после 7. Ко некој криминалец се осеќам во мала на во 7:15, таа ми се припи пиво, одам и викам. Не икам. Газирано е. Пиво факинг не можеш да купиш човече после 7, а Виагра можеш кој сакат, кога сакат да купит, без проблем. Дедо, тако звано старо изнемоштено лице, во јавноста познато како пензионер, сега можеш со 500 ќе да влезит в аптека и речит легално дайте ми Виагра. И ќе му дает. Тоа е море биолошко оружје, луѓе златни. Кој ќе испие то дедо, кој ќе се испрајат хидрауликава. Во малава на галено купидон го викет. И воа повлеквит, разбираш? Балансот се губи. Пап-пап-пап-пап. То све ќе искрецат пред него. Вој ти едават. Не бира по возраст, бира по неинформираност. Да, да, одма, одма. Зашто тој е син на Александар се Македонски. Со копјето оди напред. Ја брани татковината. Со лајсейберо. Со је... Оди, клеца таму напред. Колко тјоткачит гарант ради дисбаланс, пошо колков е
preko socijalno zemen. Kineski je. Tako zniti kolk da je. Može gljušte. Otkač vid koliko? Otkač vid ti to disbalans, oj ti jebavat! Na cik cak jebavat, vaka, dedo! Singerica! Cik cak! Perde na očite ima to, oj ti ne gledat kade! Kogo vuše, kogo... Fabrika na radosta! I ne možeš da go tužiš, ništa ne pamti. Šo, ja? Ja svebal! Uaha! Vinoven! Uaha! I normalno, od pritisak, od sve. Ne možeš radosna site pod jednakvo da mu dariš, od pritisak će pukni tu kako kosten od to Viagrata. Ке пукнит, ева закопај го да те видам. Не на гробишта требит мала шумичка да најдите. За да не се познават јарболов. Шумичка со брези. И после 40 дена место задуша, војниче со труба треби да викнеш. Место поп со труба во ова чедово знамето да окрените. Па-па-па-па-па-па, клецаше! Така си е. Така си е. И после дедо ќе во рајот. Нормално. Да, најаки муабети се тие. Гледам по документарци, бе, демек, некој од клиничка смрт се вратил и ќе опраше како беше, патував ни седен тунел? Да, пошо во рајот се стигвит преку тунел. Ко метро ти е то, за побрзо. Да, символот е дека преку тунел дојдовме на овој свет. Преку тунели ќе си одиме. И сега, ако стан бит збор за царски рез, тогаш тунелот е затворен. Моментално се реновират. Кој го отвориме со трубачи, со све, со пијање, со јадење, со сите в тунел внатре. Замисли, човече, преку тунел се одело во рајов. Јас си викам, добро е, мајку му, пред да се измисли патнава инфраструктура, пред тунел да постои. Како оделе во рајов? Од околу низбавчи. Од цапање, в копри влегол. Патот до пеколот е поплочен, до рајот не, ни с копри треба да ојш. Е, раму од деборца кој ќе фатиш. Онде нака. Зато овие архитекти на рајот 100% се од деборца. Зато е рајска градина то. Запасаеш патлиджанче, крастајче, кромиче, за шопска и ракија то од рајот е излезено. То и чотек. Чотекот излегол од рајот, не од лешани. Оделе во рајот, известно време, знаеш, требело со све, со продукти, со храна, со вода. Море пат, мајку му, зато порано, на времето, помлади умирале. Заш пат је? Колку години имаш? 28? Ајде! Фаќај нешто, колера, краста. Тркви да трквиме. Ајде, пап не чекат. Е, знаеш колку имат гузање. Ајде, поврзо да не патит гужва пред ова пред рајов. Знаеш што значи да чекаш во гужвата пред рајов? Знаеш што е то? Пекол. Да. И таму кога ќе стигнеш, имам слушано, неам бидено. Таму кога ќе стигнеш, сите биле еднакви. Само различно е кој на каков начин има дојдено
И го нормално, кој се видиш со човек, да се запомнеш и направиш му обед, вечността е пред вас. Ќе прашаш, брат, ти како да иде? Преку ВМРО. Е, како објасни? Пат праја ја. И не одобраја. Ти како е? Да, преко СДС. Да, да, умрени сме ние одамна. Реков, еднакви сме. Еднакви сме таму. Нема богати сиромашни, само единствено, кој на каков начин има дојдено, и само еден единствен човек има дворајот појдено на најглуп можен начин. Ахил. Го болела петицата. Дали немаше болест, море, некоја нормална? Нек умри од петицата, рече инфаркт ме удри. Полубо ќе те памтиме. Разбија? Тој убо во Охричо не погина. Ќе оскапе од заебавање бабиве од Варош. На кој шо дневна штампа му е некролог. Значи, од Сабајле, од Самуилова почват и све да се направи список кои имат погинато. Двете вака подрака фатени. О, дети само, а мори, дали знаеш кој е умрело, мори, ле-ле-ле, едно младо, едно 28 годишно, мори, дај, шо зборвиш, мори, кој е, мори, кој е? Кој е, мори, за кој е ми зборвиш? А мори, шо те... Не знаеш, мори, Ахил, Ахил, мори, едно младо, едно убо, така, едно височко плаво, сен кир бред пит во троја. Кое, мори, зашто не можам да се сетам кое е то? Како не се сеќаш, мори, како не се сеќаваш мајка, шо му беше она крената на шо глумит Божица, нешто. За кое, мори, мори, Ахил, мори, ка... добар ден, добар ден, добри ево, излеговме. Упа! Шо зборвиш, мори? Да, мори, вистина, ти викам. Очо умрело, мори, толку младо? Очо му една, очо умрело? Тромб во петицата. Му го ебаја сивито на човекот, е. Да ојд да се бори со сите, да викат најак сум, добро биди. Да ојд да клецат по три плавуши дневно и накрај тромб во петицата, гото. До толку е непотребен орган петица, драги мои. Шо ти петица да немаш, инвалидска пензија не можеш да земиш. Кјош на комисија за инвалидска пензија, ќе ти реќе, а? Шо ти? Неам петици. Мој, ој на прсти. Па тивпеш во животот, ама по тивко. Тивко одеше кон врвот на успехот да не чујат други. Зато војска не приме со рамни табани. Не, то од Ахил, од времето е останато. Војник, ако сакаш да би, не можеш со рамни табани, не. Не, колку по нерамни ти се табаните, толку по убав. Одма, криви надзете, ако ти се, во специјалци одма кичево те праќе. Да, ако ќе го видиш вако, викате, овие е специјална единица, брат. Не се тигри, ама кузни, чо се? Ако ќе го видиш вако, ојд во јуриш, се ќе видите. Германски специјалец да гледа такво нешто, кречи, раус! Ке го види, ке си речу, го е ненормален, не море, ој! Мој гајне му е да ни ќе умри, видео каков е, мраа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 
Nema čo da zagubi. Specijalna jedinica, kako se reči, to najako mi je. Kako je to izmisleno, specijalna jedinica? Na vesti, evo se, pred nekoje vreme imaše vežba, na vesti, kako ki vidiš momci jedni takvi, jedni visoki, snažni, navežbani so kondicija da pukat, razbiraš, pogled u daljini. Site vaka pod konec, gi gledaš, site našminkani so to na crno, ke tizej co pogled svoje. Gi gledam i si vikam, specijalci, a? Pa nikoj ne mi je tolku specijalen. Isti se zive. Da rečiš nekoj poet da ima tamo, e to je specijalec, svoje. Teroristički napad ako ima, Jordan Plevneš je specijalec. Sam da go puštiš, to je dovoljno specijalec, ne mu trebi potkrepa od specijalna jedinica. Znači, govor poetski može da drži co sati. Dovoljno je samo da vlezi dvo terorističkovo gnezdo, tivko, da ja zaključi vratata, da nema nikoj da izbega. Da umret od slušanje. Šalot da go stavi svoj, čaša vino i melanholija. I da započne, ja se sećavam sedejki na senas i prispomnuvam kako Viktor Hugo da sedeće do mene, ne, svega počnuvame. Viktor Hugo sedeće, da tolku materijal imam, drugovo je Jordan Plevneš večerva. Sedeše do mene, razgovarasme, kako pijejki absint jaz da dostigna v drugi dimenziji. Si prispomnuvam, deka na vije bede mi jaz, misla me vodeše, deka v biblioteka v Lisabon. 20.000 pati je zapišano ime to. Makedonija. Čumra tuka, gotovo. Ke umrat teroristi je, ke molet za pročka. Ke rečat, zapri! Molim te! Zapri puštine, cel Šekspir je obračitame! E to je specijalen. Mislim svetov da se uništit, na kraj samo ljubovta i Jordan Plevneš je ostala. Zašto ljubovta je sovršena. Da, ljubovta je sovršena. Stalno po nekoj izvijek. Ljubovta je sovršena. Doma si znam. Ne, ljubovta je sovršena. Nije ne sme. Ne sme, da, bukvalno. Znači, ljubovta je sovršena, nije ne sme. To je isto kako v kompjuter da instaliraš Windows 10 v Pentium Kids. Nešto će riknit. Sadiraš. Soprugava je Windows 10, ta je prekrasna, sve, napred, pred vreme to svoje. Ti si Pentium Kids, i vidite jedan moment, kaj što već je gotovo. Komandive, nema čansa tvojov procesor da ga ispolnit. I kaš, a u pičku materiju mi da sve da formatiram. I mažot koga će formatira se, se vraća na factory settings. Mislim, nevozmožno je nemat kako ljubov ta da je sovršena. Ljubov koga se rađa? Obično, vo tinejdžerski godini se rađa ljubov ta. Da li imate videno tinejdžer na šoliči vo posledno vreme, pogotovo? Vakvi se bukvalno. Šo praviš pa še? Ko na žica da se obeceni celo vreme, vak? Kako si? Vono džino, to specijalec, original. Samo godini nema tu šte, inače odmah će opratev me da ja brani tatkovinata, oh, lele. Ja brani tatkovinata sa lajkovi. Kako vidiš, fiksni protezi, kokolata da je imat parkirano i zaborel poraka da napišit mu, stajle onako, kanđa na muceta. Viš, tinejdžerov, pubertetski brk. Zborvam za ženski, de.
гласот мутира тогаш и замисли некој таму да ти речи Те сака? Сака се фати ме? Ке се фатам одма ради експеримент! И само прашање ќе му поставам. Кај е далинското мило? Нега. И шо прат пред излегвање, земат финџал, редит внатре коцка мраз и вежбе. Кови е в теретана, само овој со финџалот. А збуката ја кажви цела? Ко вежби не за стомачни, шо се знаеш, еден, два, тако мра, Те сакам, Михаела. Ако можеш да окажеш името на женската, значи спремен си. И го излезет на прв состанок в дискотека, ваков. Сикам Македонија пат, шо се мачат толку со тој пусти снег во февруар? Пушти ги младите! Пушти ги младите, одма ги почнат. Солца малце, ако се ставит, о-хо! Гајле немаш! И зато постојат закони за брачни односи, закон за семејство, за брак. Зајш, ненормални сме ние, своје. Ама ни еден од нас, се кладам, ни еден од нас кој ќе во матично да се подпишит, да заглавит во животот, нема прочитано што се дешават. Шо борджит, шо му борджат. Никој, брат, одиш, матичаркава те предупредвит. Ти викат, внимавајте, ти кажеш, а, уживај, ние знаеш колку се сакаме, бо! Ой, Ромео, Јулија сме ние, шо ти е тебе, лаба, ехе. Тој дојде на Австралија, таја е спакована веќе в контейнер. Шо имат да се гледа? Битно е на мама да и се бендисат. Аки се бендисат на мама, е олај. Е, тоа е битно и битно е да знај да сучит. И за така на невидено дали ќе сучит комат или бркој, тоа е мистерија. И вакви сваѓа застанат и еш колку се сакаме ние, орај, е, никој не се замарат, пошто таја имала девајачко вечер с нощи, тој имал момачко, му донесле стриптизета од неготино. Немат нешто по-екзотично. Зашто стриптизета од неготино? Таја оди директно на тоа што треба, таја неготинка. Таја оди директива во срцето. Глата, бутин ти е. Две дилемите мачат во моментот дур ти го читат законов за брак. Првата е кај данаш побрзо кафе Тим Форте. И втората голема дилема е како мојд некоја да е туѓа бескрајно. То цел ден ќе те мачи то прашање дуре сватбава. Како мојд некоја да е туѓа бескрајно? Зашто имат, јас познавам жени што се туѓи тро. Знаеш, тро туѓа е, па и отуѓена е. Да, немавме пари кирија, платиме, дојде извршител, изврши све. Ја отуѓи. Та е тро туѓа. Ама ова е бескрајно туѓа. Не, и овие исто сватој, не слушат никој. Едва и чекат да се спружиш со подписот и да почнат шеќер да ја ранат. Одма, сега ја сменаја и песнава, пошто не било здраво шеќер. Треба да внимаваме да ја подигнеме свеста. Тега песната е брокула да ја раниш, брокула да ја раниш, брокула да ја раниш, брокула да ја раниш. Специјално за друштво вегани. Јас со себа буд, јас исто поема неја, се спружив,
пред неколку години, појма неам што шо борджам, шо ми борде. И зедов да го прочитам тој проклет закон за брак. И од прилика ова го пишеше внатре во законот за брак, значи прва точка. Мажот и жената во брачната заедница се еднакви. Зато те пуштат на момачко да погиниш, за после да не пазиш опиши. Сме биле еднакви, значи како ви кажам, не сме. Значи не сме, жалам, јеби га животиште. Не да имат феминизам на планетава, што сакат нека имат жени. Ако сакате вака, од земја удирајте се. Жал ми е, ама не сме еднакви. Не можете од нас да очеквите да сме совршени ко вас. Ризична шега, Николче. Дали ја осетивте атмосферава? 20 феминистки од публика рекоја, сеа со тангава ќе озадавам. Ке му скокнам кармин в нос, ке му напикам. До душа за кај мене требит карминиште. Значи, не може, сакав само да ве однесам да видите како изгледат крајот на светот и пак да се вратиме. То беше шегава. Значи, не можете од нас да очеквите да сме совршени ко вас, драги дами. Невозможно е. Немојте да не извежбате толку, сваќаш? Да ја земиме најгадната жена, не постој таква. Не. Купете нешто, издрогирајте се со нешто ефтино и замислете дека постојат гадна жена. Иначе не постојат. Некој од Чернобил, рецимо. Да ја стаиш до мене вака и да се сликаме, јас ќе стрчам во сликата. Сењак отепан сум јас. Да, јас сум fucking peasant. Живеам во peasant simple time. Зато што не можам јас еднаш барем месечно кој ќе дојдам дома, ако не слечам смрден чорап и него фрлям на рандом локација. Значи да си влезиш ко човек, од пат дојден, вриет во ноджината. Патичината ти се модел везув. Го вадиш вака и то со едно прсте вака, фап, чорапот. И тоа прави, пка. Не постои таа Европска Унија што ќе ми воведи реформи, то да не го прам. Скришум ке влезам под кревет, море, еднаш месечно, море. Скришум без никој да знае ти само чорапче, да ги озеам и направам. То ми е протест против обштеството. Против системот. Пкао, смрдена револуција. Назвирај, нема, то е жена ми кој ќе слечи. Јас ако слечам чорапи, тоа трета светска војна ќе почне одма. Жена ми ако слечи чорапи, дојде пролетта. Не сме еднакви, сакам да кажам. До таја мера не сме еднакви. Да. После втора точка, мажот и жената треба да се грижат за децата взаедно. Да, треба. Но ова Балкане. Кај нас тоа од прилика се толкува вака. Мажот, тој седи на фотелјата своја и гледа фудбал, Манчестер Юнайтед Ливерпул. Жената таму нешто си е во кујната, нешто таа прави. Тој не ја ебава, факт во моментот. Шо мислевте цела вечер за мажи ке прам моја вет? Значи, таму си е таја, детето тоа е тука некаде. Си коекзистира. Во екосистемот, на принцип на фотосинтеза.
Никој не смее да го вознемири таткото дургляд Манчестер Ливерпул. Детето ако падни, не сме писни. На корнер изведба ќе речи и да падни ќе речи химната од Манчестер. Але! Але, але. И детето а падна и таткото се вознемири, зашто аж сите сензори се вклучени, разбираш, напнате скроз. Падна детето прави тој таман пенал да изведа, вика. Крени го, детето, мори. Детето, крени го. Да направиме една мала анализа на реченицата. Детето падна, таткото во занес, тој се сврти и рече, крени го, дете во мори, запирка, дете во крени го. Зашто ти еднаш, ако речиш крени го, дете во мори, ти не си доискажан. Едната реченица ја дообјаснува другата. Првата крени го дете во мори, една мала увертира, една мала експозиција, нели, колку да се запознаеме со дејството. Крени го дете во мори, значи жено Божја, дете во ти падна. Тртичка, тебе! То мори, значи, обрни внимание во иднина малку повеќе. Запирка. Дете, окрени го. Означува, ќе ти ебам се топичка мајчина. Едо толку е взаемно. До толку е се взаемно во една идеална заедница. Взаемно е. Але море ключ, привезок од ключој да ти падне. Глуп привезок на, во предизборна кампања што го даве. Ключојте од подрумот не сакаш да ги ставиш на него. Ништо со кон кое што немаш никаква емоционална поврзаност, нем, ако паднит, нема речиш привезоков ти падна, мори! Крени о привезоков! Камо ли кон чедо свое? До толку се е взаемно, сакам да речам. Па понатаму во брачна заедница не смеат да стапат близки роднини до трето колено, како ни свекори знаат. Не може. Ако се може, се... Ако се сака, се се може. Иначе ке немаше работници в Швицарска. Не само шо можат свекори знаат да стапат во брачна заедница, туку во последно модерно време можат и знаат и свекрва да стапат во брачна заедница и тоа во законот е познато како злосторничко здружување. Не може да се стапи во брак со посвоено дете. Вуди Ален ве поздрави. Како не можело, море. Дали имат полго нешто од тоа да си го земиш, да си го посвоиш, да си го врзиш запарно? Да си го порастиш? Не го даваш во светот суров. Ко своје ќе си го сакаш, како не можело, шо вие? И друга работа во законот е... Може да се побара развод доколку партнерот извршил прељуба во рок од една година. Значи клецај и моли се година дена да не те вкопат.
А помина година дена, например, година и три дена, и се разчудо ни чаршија дека си копал очите. И ти речи, шо си копаше очите, бре, бобеко? А, Марина, тук ми јади лајна, то беше пред година и три дена. И немат законски основ, муабетов. Море то притисок е, човече, година, дена ти да се плашиш дали ќе те фати жена ти или не, разбираш, цело време ваков да си. И а помина година и еден ден ќе станиш са бајлето и ќе речиш: Леле, пред година и кусур се опијанивме, мамурлук до сега ме држеше, вака душата да ми се треси. Претеравме, битола ептен пред година дена, о, измешавме многу, о, бо, бо, орал, ана, лепинал. И убое шо имат закони, за шко шо реков, сите малце подоткачвиме кој ќе сме во брак. Знаеш како шо помин вид времето, е, знаеш, одма ти се мен виш кој човек. Например, жена ми од кој се зедовме, после неколку годи, почна чудни стравои да има. Ненормални стравои она, знаеш, порано од кучи да се плашеше, свакаш. Помин вид бубаче дома. Бубаче. Едно фино, едно. Лебарчуле. Душа. Знаеш, помин вид вака, цапа, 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 цапа. Не баре ветрец помина. Помин вид лебарчево таја. Никола! Шо ја? Никола! Искажи се. Бубачка помин! Оде ја видов шо, лебарка. Бубачки нормално е без злато. Оде е град на УНЕСКО. Галичица национален парк, богат со биодиверзитет. Имаме само 20.000 различни пеперутки. 100%! Лебарката шо помина носеше мајче ај лафо Охрид, ај лафо УНЕСКО. Не му си ја стапнала? Не можам после анима мунди протести пред врата да ми киснат, кој ќе се разберам. Знаеш шо значи за нив бубачка, а стапниш? Готово! Полно со Јеховини сведоци ќе се разбериш, со овие никако не. Бубаче, човече, и викам бубаче, та вика нема да се заебаваш, Никола! Знаеш колкава беше? За жена ми се шо е поголемо од 3 санти ми е огромно. Ехе, јас кај сум, ехе! I'm the man. 4 сантиметри. Сега 100% некој од публика си викат: Господи, кузни, колкав му е, шо му се заебара. Нека остане мистерија. Значи... Ајде, долга е шегата, повелете. И можам да издржам една минута. Значи, викам, добро, бубаче помина, нема везе. Така, доста се зафркаваш, бе! Од обични, зато реков чудни стравој. Од нормални работи од кои шо човек треби да се плаши, не се плаши. Од земјотрес, например, не се плаши. Од факинг земјотрес не се плаши, од лебарка се плаши. Зошто? Летос како имаше 500 земјотреси во денот. То тресит, јас останувам, земам деца, води, пица им правам таму, нешто жонглирам да ги анимирам децата, да не осетат дека сме под тензија. И викам, жена, сега паничи, сега паничи, ела ваму сокри се под маса мој, ќе погиниме, жена, Доста, бре, паничиш, ко некоја пичка. Еј!
ja si vikam, ne paničam, ja sam ovdje za vas paničam. Ja si kuka paničam, ko maš paničam. To drugo je. Se plašam za tebe, za... Таја земено турпивчето. Турпивчето потпрена на, ова, на вратава и дуртресит петка рихтер. Ние таму погинвиме нешто, јас паничам комаш. Таја земено турпивчето и ова. Как не потресе уж малце, да се досреде. Мори не нормална! Ой! Та потресело уж малце. Доста бре паничиш, ке тресит, ке дотресит. Ам тоа е панта! Од ова паничиш! Не, Никола. Земјотрес и цунами не е страшно. E šo je strašno, ma? Temnica. Da? Zaš? Зеш во земјотрес и во цунами никој не може да те силуват. Во темница мој. Имат логика у пичко, мате. Никој нема силувано во цунами и во земјотрес на планет никогаш. Кам боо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 
Stvarno, ej! Evo se, Ohrid imaše... Pred nekoliko nedelji Brano, Jugo, Duvna, Otkorna i Mostna, Ljubovta i sve najmilo. Brano je 3-4 metra na site vesti. Ohrid, Branovi nenormalni! Ohrid, Branovi nenormalni, nigde ne slišnav, 10 duši iskletani. Nema, draže, to kajnasko prvo nema tsunami. Za da ojškaj šo ima tsunami, trebi to namo Tahiti da tam nesit nekoj. Мак ме носиш, брат, на Тахити, креца и шо сакаш, прави ми! То е ко предбрачен договор, однеси ме на Тахити, твоја су. Овде, дензай. Во земјо треба да консилуваш некого. Споменик треба ти се направи. Немат по-лош инвајрмент за силувач. Лесно е, онаму, Куба Либре. Излези одзад гармушка, клај го, во земјотрес ела те видам. Да те видам во земјотрес, силувај. Замисли го овај со мантилов, свајке, да си силувач мораш мантил да има. Мора, не можеш без то. Основна опрема за силување е мантил. Мораш да имаш заради елемент на изненадување. Се спремаш, идат и дури да типкава, знаеш, дури джогират, залета на тая оттаму. Ја чекаш зад гармушкава вака спремен. 100% позитивна трема има целувачов това, знаеш, си викат, ле, само да успејте. Не му е она, не знаеш како впечаток, прв впечаток, нема... Втора шанса за прв впечаток. Идат типкава. И само излегви тој и викат БУ! И таја ПА! ХА-ХА-ХА! Леле, душиќе! Твое? Не го позајмив само за вечерва. Да ти остам впечаток.
И замисли го Кутриов, тој силувачот. Да треба да силуват во земјотрес, зашто како прво земјотрес нема цело време. Тоа е на периоди. Значи Кутриов треба се пикни со мантилот под маса, години да чека да ќути таму. Под масава скриен, камуфлиран. Ти во недела ако ќе си слободен. Дур чистиш со правосмухалкава, ако го забележиш мантилот да си режиш шушо е ова бе, кој го оставил одека, тој ќутит камуфлиране, го чекат моментот вистински. Чекат 20 години, разбираш, да затреси петка Рихтер и женава, ако влезит под ова, све се распадја тие двајцата заглавени вакви и да ја речи бум! Е, сеја те ебав, е, е, сеја готова си. О, шо ке ти прав. Та е, леле, не, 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 ке бегам. Бегај. Е, сеја ке, шо ке ти направам, пошот немој ништо, а направи со носов ја клецат. Ева, ево ти, ево ти, say my name. Say my name, bitch. Е тоа ако го направиш буквално медаља треба да она. Ко радио драма е клецање во момчиќу. Темава е малце зезната, знаеш дека за силување прав муабет веќе 5 минути. Ама то намерно го избрав. Значи намерно го избрав затоа што сите сме силувани. Емоционално. Да, да, факт е, без разлика, маж, жена, сите и го јаме то, поминато. На визита, кој ќе поиш, на имен ден. Обавезно имат еден што сакат на сите да му го... Влегвиш, она, здраво, како сте за многу години, одма почвит. А, века, и сте само вас ве чекаме, одма куро на маса го вадис. Да не можеш да замезиш, да не знаеш... Дали ќе лапниш чајна или колбасица. Мајка ти може да те силуват и 100% те имат силувано емоционално. Барем еднаш. Барем еднаш имат направено боранија за ручек. Тоа е емоционално силување. Стан биш ти, сабајле. Не дела. Мама готвит в кујна. Го облекла мантилот. Ја гледаш готвит со мантил и знаеш. Боранија. Го земат тенџерето. Го отворат капакот и ти викат: "Бу." Не, не, не молим те, пушти ме. Не, ајде. Јади. Неќам. Јади реков. Ајде, одвој руста. Одвој руста, бе. Лапај. Лапај. Ајде. Докрај, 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 цел. Ајде, целото, ајде, лапај. Траум. Траум. И после кај тетка ти, ако поите на гости, таа спремила кифлици, бомбици, руска салата, ти викаат, пиле земји си за мен, не може. Јам трауми. Не може. Знаеш, што ја? Жениве се... Најголеми емоционални силувачи, значи, ама ќе објаснам зошто. Затоа што ако постои емоционален синџир на исхрана, жениве се на врвот на емоционалниот синџир на исхрана. Ние маживе сме најдолу, вам, долу. Жениве ако се емоционално баракуда, ние сме фитопланктон. Појма не одно што се дешава. Нешто таму се вкарет, се колет во собава, маш, ако влезит, ке ја а, шо напребан че се? Не те допират, свакеш, постај ги луѓето с имет, може да работа. Жена да е, не во таква ситуација, не, столче во Икеја да види, чо не е склопено, таја ќе сочувствува со него. Ке речит, о, душиче, мило, кој ќе ми те склопи сега, ле. Некој ти го дизајнирал животот, ле,
почувствува одма. Жениве се емоционално супериорни существа, способни се со све да емпатират, да имат сочувство со се пиленце, да се испилит сега, од јајце, да ги расширит крилјата своји. Значи, тук-тук, пуф и оп, готово! Внесме Степанит, ке го видите, о, леле, душичето! Види го најзничко, као, леле, малечке, пердувченце. А, одма на 10 другарки ќе им се јавит, слики на Вибер. Документарец ќе направи за пиленцево. Плачат се трескет од земја на телефон. Да го видиш какво е оно, миличко сонце, но леле-леле. Бебенце мало ако видит, Господе Боже мили. Абе, го гледат пилево и вика, леле, загреото. Зошто мори загреото? Сега се испили. Шанса дај му во живота. Дај му шанса, сега раствори крилја своји. Можда уште не знај да летат, ама хеј, сега се испили. Имат време. И плюс, ако него бендисвит во државава, може да раствори крилја своји и да влета Австралија. Не му треба ти селеничка виза. На граница никој да му, нема му речит, каде голубе? Веќе, бебенце, кој шо реков, ако види, го гледат едно мало и викат, ах, леле, какво е фити, као чу-чу, да зачу-чу, да зачу-чу. Веди му го обравчина, кај ти ги касне, а да ги вам у тета да те касне, не-не-не-не. Види вам, леле, какво, душа-душа, види го како, јазик измислуват во моментот. Види го какво е нежничко, леле, а зачу-чу, розбајнце, сто. What the fuck? Каква било? Ох, леле, чунчир ме не урвам тесто! Шо ш не ме зазастлитиш? И на тета, дали ка ми зазастлитиш, а не за не? Сега, ако те ватам, дали ка ми не шо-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 шо? Јас сега ка ми тека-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 
Пред некој ден се паркирам со кола и нешто накриво се, и се паркирам вака и еден оттаму ми свири и пеет. Шо е, векам? И излезе, века, шо праш, мере, гледа каве ше, оте? Го гледам и се пулаш, секај, шо се пулаш, ве, мору, ой! А ти дојам таму, те шучу зеро, ве сте там! Е, секај! Ништо не рече. Ништо не рече, рече. Извини, брат, извини. Шо извини, моро, ой! Дојам таму, те шучу се там, ей! Појма нема, си вика, ненормален е. Не чепку. Колата дај му ја ключо и препиши му свет. Остај во кузни шо збори вид ненормален. Шо ме гледаш, моро, ой! Сеако е ти дојам, жиже, ове се там на таа мајка ти. Чисто за да е појасно шо му кажав. Зато викам, жени бе емоционално се супериорни, сваќаш. Емоционално супериорни немат поголема уцена емоционална жена кој шо мој да ја изведи. Сакала таа или не, супериорна е. Ништо не треби да речи. Не, ти си седиш, не вработен. Седиш така, си гледаш Манчестер, нешто, ова, она. Доволно е само да топли. Значи, само седи два и се врти. Ја гледаш и извини. Шо?
Samo so pogled, svakaš. Te gledat i v pogledat i vika. Znaj šok borbi dvomen, te gledat. Ti zlegliš večer? Ja? Zašto? Nemam ni potreba. Mislim... Nego ni pomisliš, nemam potreba. Zašto? Ne, ke usisivam. Ke brišam pločki nedenja za tricep srebi da vežbam. To mi je za triceps ona. Gde se cerite napiš, ke si... Ne. Da, ne. Nema ni izgledi. Pa še denes je sreda. Ima liga na šampioni. Ne, že mi tebe ne. V momentu drugarite točno kukaj ne trebi, da ti pomogna. Točno togaš zvoni telefono. Ti je v pap napikani. Vek je sedmo pivo se toči, razviraš. Zuje telefono. Ajde, kreni. Ajde, be, ne bidi pička, kreni. Okej je. Kreni. Alo, brat. Ti od tamo vrišta. Ajde, mame, što čekaš, te čekaj, pa da sad idem, pijem. Idaj da gledam Manchester. Kaži mu. Ne možem, brat. Me gledat nekoj so loši, oči me ima tu ročeno. A gledam ti, izgubi me. V momentu. Spremen si 7 kura da primiš, da ja vdomiš Afrika. Neka povelat, samo da ne te gledat taka. Kod dokumentarec za kobra. Se vrti dik. A me opuli taka. Odma klarinet mi da zemam i da napram. Ама мили се, стварно жениве, мили се. Мили се, птенце мили. Знаеш, зашто много ми се мили, зашто не сваќат дека се жртви на манипулација, за човече. Појма не ме дека тоа се дешава. Жртви на манипулација, не сте информирани. До овој момент, сега ќе ме просветлам. Да, жртви на манипулација се затоа што... Секоја една жена кој ќе роди дете, таа си мисли дека детето, особено на почетокот, повеќе ја сака мама и дека е приврзано кон мамичка. Значи, тоа не е точно. Жалам. Не е така. Жртви се мајките на преговори помеѓу таткото и детето. Мировни преговори има цело време дома. Например, ти си седиш, ой, гледаш, Манчестер, не сме никога те прекини, идат мало дека. Тато, ти купиш PlayStation? А ти купвам. Ай, купи PlayStation. А ти купвам. Ай, купи, мол. А, браки, ме замарай, ти купвам. Ак не ми купиш, ке врештам до тая мера, шо мама ке ја фати хистерија и нема ти дайте ен месец. Купи PlayStation, не ти купвам. Идат кобрата одма. Шо му направи на детево с тако? Тирексот одма идат. Шо му направи на детево, зашто врешти нормално си беше? Шо му е на детево? Амори, уживај, златоже. Не ме пипај! Развод сакам! Ева ми кај мамато.
Купи PlayStation. Я ты купам. Стоко! Ок, я ти купам PlayStation. Најновиот модел ти ти купам. Добро, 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 готово, ајде, дохвајни. Ми поминала му. Ми помина и изнечкава ми се. Сега ме легни жено два сати и ич нема да се разбудам со тато, шо сака те брајте. Жртвина манипулација, джен. И кога ќе си родител, цело време мораш да се служиш со манипулација. Ако си родител, тоа е човеково право да манипулираш. Окей е. Нема шанса, иначе побо да ги манипулираш децава од колку насилство, разбира. Например, расфрлјани играчки с цела куќа, дека не делам. Му кажа, собери ги, ај да стане, не забарай PlayStation, играм се. Али соберете ги играчки, бе, тато, соберете, молим те! Е, да не достава, ой, беш баја трвенка, па побуде, кајше. Одма мораш да се служи, ако се нервираш, готов си. Зато со манипулација се служи. Добро, не, не, собирвете ги играчки, бе. Јас ќе си ги соберам. И ту сам! Нема да дозволам никој да се приближи до играчки, бе. Цил ден има да си ги собервам, виж денеска сум слободен. Денес е недела. Ке си ги соберам и ке си ги зеам со мене в подрум. Не, никој не му ги давам. Але дај, море, тато, дај. Не може. Дај, да ти помогнам. Не може, сам ке ги соберам. Е, сакам јас да ги соберам. Добро собери ги. Fuck you! Дозволено е кога си родител. Јас од кога станав родител, сватив се што правеле моите родители порано дека било оправдано. Све, да. Си викам меки бевте. Знаеш, сега ми идат да си се вратам во детството, да си се начекам в ќош, да се пикнам и да си искарам сами од себе си. Да си речам, дјублено! Не тако вишти, ко ненормале! Со тој носот од мало! Остај ги, море, мајка ти, татко ти, да си склецет нормално! Зато кога ќе порасниш, комичар ке си. Знаеш, јасно ми е, зошто никој не смееше да го пипни Далинското на времето? Далинското беше светиња од телевизорот. А, знаеш, се крие в подмаса вака како лебарче, знај? За вака да го взимам Далинското и а го пипнам, само глас од небото ќе се зададеше. Узнајте, оморе, Далинското, да му е вам пичката стопанкина. Човек, да немој 200 да изгледат од вас, значи, а? Да немој 200 да изгледат, зашто родителот потребни му се вестите. Пошто на вести шо имат? Пушташ, деца убиени, овие киднапирани, во Токио земјотрес 500 погинати, доларот паѓа, ќе ни го сменат името. Таткото гледат, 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 сублимира све. Го ќе завршат вестите, ќе исклучи телевизорот и ќе рече: гледате, вири го, све е укурат, сојде. Ша, не смеш да си ако си родител оптимист, не. Искусен родител, тој зато е песимист, знај дека све е укурат. Ти млад татко си, нешто ќе се залеташ оптимистички, ќе речиш: але, тато, можда имемо ќе осмениме, ќе не примет во Европска Унија, ќе имаме поголеми плати, подобро образование, децава ќе останат тука, нема да заминат Германија, можда ќе е по-убо. Тој те гледат и ти викат: ништо веќе нема. Све е окуја. Ве ја е баја држава, баја. И сега ти знаеш дека
не поштоват оптимизам, татко ти сааш кефот да му го направиш и гледаш пак оптимистички на работите, ама со доза на песимизам. И кажеш, а, ние кој шо сме вакви, тато. Кузни ти имео, дали мојме да осмениме? Морам да му дајш, не. Па шо таткото најубајте совети ги дават, свој кеш. Ти точак од ти се дупнал, тоа е ако ти купат точак. Значи, си сеиш панио вака, ти се дупнала гумата, сам го лепиш, за тато да не се нервира. Сам го лепиш тука, нешто штрапцигери, лепаци чуда идат, таткото. И вика, шо бре? Голепам точако. Зашни се туп. Па ти реков, не вози го точако, ќе дупниш. Ме дали има по-добар, по-реален совет? Ако го возиш, то чак ти одупниш, иначе не можеш. Не вози от то чак ти одупниш. Врв. На времето море, много ми е жал за жен, мислам, жал во гумне. Измачени се жени бе в обществото. Озбилно. Не скапам вечерва. Ама за убое. Во среден век, пази, во среден век за вештерки ги прогласвени. Значи некоја малце, ако е прогресив појке од другите, ак се капи редовно, вештица. Запалете ја. Одма. Ама то го велеле мажи, шо не можат да ја запала. Да. Првиот човек што требало дојд во Вселената, било жена. Јури Гагарине вториот, тој е резерва, тој мажор. Првиот требало жена да е. Само уште не знае че да облечи. Кај кјој ме, на месечи, нали? Не знам че да облечам. Овие штикливе не ми се коза там. Ке го имат на вестите. Ке направм мал чекор за мене, ама голем за човештвото и со штиклава в дупка. За Миничов ми немат атмосфера. Скафандеров ме прај дебела, не можам ова да го носам, не можам, остајте ме друг некао. За вештерки ги прогласвеле и сфрустрирани мажи, то е. Затоа што голема е шансата ти прв пат кој ќе го покажиш арборот свој, да имат разочарување. Кој зашто не секој има 4 сантиме. Голема е шансата 50-50 да направиш хоп и таја го биде би... Ей, пусти късмет. Ся ти е, ся ти е, валили как, мое. Ай, чуче реземестен то. Ай, чуче реземестен то. Леле, че да ми дуну. Ма, леле, конце то, на тета. О-о-о-о. Пусти късмет, мое. Откус-покус! Фа, много това е сел от мене за вечер.